tratavo obični magija, vodeno co ljubov obletuva. Buba Mara, Buba Mara, te vodi vo raskošna prikazna i dodeka sediš na rabota. Buba Mara, Buba Mara, Počitovani dami i gospoda, najdragi drugarki i drugari, počitovani prijatelji na kulturata i dobrata zabava, dobre dojdovte na 27. izdanje na Zlatna Buba Mara na popularnostna, koji čeka, si dočeka. Pred vas je najgolemijot i najsakanijot kulturen nastan koji go čekame cela godina, a go preraskažuvame so deceniji. Ve pozdravuva vašeto omiljeno radio Buba Mara. Za ubav i razigran početok gi pokenuvame tančevite od Dancers United so jedan golem pozdrav do orkestarot.
Се надеваме дека удобно се сместивте во вашите столчиња. На самиот почеток од оваа звездена вечер, за нас настапуваат звездите од телевизиската серија «Тим Камп» во придржба на «Брейк Алег». Каде до мене допира тој нежен глас. Повторно го пееш овој свој рефрен. Косо ока моја со жолто нежен тен. Се за тебе знам, а ти не постоиш. Сакам да те допрам во воздух те периш. Тврда дека има некој живот друг. Дали јас и ти сме биле баш во таков круг.
Poklenijo ona zvezda v okean od na nebo to. Poklenijo ona zvezda, ona mu desno, na kraju to nebo to. Ta zvezda je nikoja zemlja, zvezda je solot naš i pravo zvezden, što se koja večer ko vodopad sjajen vrst tvojo dom pagam. Тоа беа нашите најмили од детската представа Петар Пан. Драги пријатели на Златна Буба Мара, по 27. пат да го поздравиме нашиот пилот, капетан, контролор на летање и прв врскажија во Пасошко, Ранко Петрович Буба Мара. Дами и господа, другари и пријатели, сопатници и сострадалници, добро вечер и добродедовте на летот број 0027 на вашата омилена компанија Буба Мара Airlines. Еве и неколку информации за самиот почеток, за вечерашниот лет. Екипажот на 105.2 е подготвен да ве однесе во уште еден незаборавен музичко-сатиричен лет со емоции кои вечно ќе ги паметите, како и секогаш. Летот ќе трае отприлика 2 часа, времето и нашата рута ќе биде убаво, а на нашата крајна дестинација ќе биде одлично. Така да, откако се чекиравте и неа поминавте пасошката контрола, ви известуваме дека иако поседувате валидни документи, ќе бидете задржани во овој меѓупростор без можност да ја напуштите оваа сала. Мислам дека се навикнавте веќе да не можете да имате слободно движење, ние ќе се потрудиме да ви биде и забавно во овој обичен забавен притвор. Ви одговара, нели? Не морате да се врзувате, уште тоа ни треба, а и пушењето не е дозволено освен во владините кабинети. И тоа ќе се прекине, за кратко. Значи, ви благодариме на сите што уште еднаш дојдовте и што ја прифативте нашата покана за заедничко фотографирање, за пасоши, за лични карти и за добра забава. Буба Мара е секогаш тука за вас. Оваа година прослугуваме 27 години од оваа наша омилена манифестација, што е многу важна за нашава држава и за сите луѓе што се занимаваат во културата, во спортот, во музиката. И пред се е многу важно што имаме една ваква вечерка што се собираме сите заедно. Сакам да се пофалам со уште една работа. Оваа година Радио Буба Мара прославува 30 години од своето постоење. Утре ни е роден ден. Ја регистриравме фирмата на 23 февруари 2020
94-та, оваа година прослуваме 30 години, така да овој период у годината е добар за сите нас што се занимаваме со музика, посебно за ние што сме прави Буба Марковци. Ви благодарам уште еднаш. И сега имам чест да ја доделам првата награда, тоа се нашите млади момци кои пред малку настапија, телевизиската, најпопуларната телевизиска серија Teen Camp. Ги поканувам на сцената да дојдат, еден голем аплауз да дајаме за овие млади дечки. Дечки, честитам. Благодарам Ранко, благодарам Буба Мара за оваа наша шеста Буба Мара поред. Тинеџерската емоција е една од најмокните кои што ги доживуваме нели во текот на животот. Јас сум среќна што благодарение на оваа серија успеавме да допреме до многу тинеџери, учејќи ги дека животот е навистина убав, се случуваат најубавите нешта во тој период, исто така и нај емотивните нешта, не знам, се заљубуваме, го доживуваме првото разочаруваме. Најголемиот успех, најголемиот порас, но на крајот треба да сватиме дека животот е убав и дека навистина сум горда што овие наши девојки и дечки, тинеџери се новите херои на новата генерација кои што не само што се херои на новата генерација, туку и се оние кои што ја шират популярната музика и квалитетната музика благодарение на нашите концерти. Ви благодарам уште еднаш за оваа Буба Мара. Ја посветувам на вистина на целата екипа и на македонската телевизија која што е нашиот копродуцент. Благодарам уште еднаш. Вечерва сум тука и ми е драго го чекавме овој момент. Ти благодарам Ранко, благодарам Радио Буба Мара, бидејќи навистина 2023 година дадовме се од себе. Дадовме многу за нашите деца, дадовме многу за сите деца. Тука сум вечерва да покрај овој прекрасен тим што знае дека го обожавам и сите сме заслужни за успехот на оваа представа. Тука сум вечерва да говорам во името на децата. Деца, ова е за вас, ова е за сите мои предходни генерации, ова е за децата кои што учествуваат во Петер Пан, ова е за сите идни генерации. Тука сме ние да го направиме овој свет подобар за вас. Да ви украдеме насмевка, да ви дадеме среќно детство, да ве научиме да сонувате, да патувате во своите мисли, затоа што само така ќе станете поуспешни. Од срце ви посакувам и на големите и на малите да го чувате детето во себе, да го чувате вашиот Петер Пан. Ви благодарам од срце. Деца, вие сте нашите златни Буба Мари. Продолжуваме понатака. Сега ја ќе си одам, ќе биде поинтересно. Имам голема чест да ја најавам нашата пријателка, многу добра пријателка на Буба Мара, секогаш со нашите документарни филмови. Ќе ја поканам на сцена дамата најпозната по Оскарите и Евровизија. Таа е латино танчерка, беше и судија во Танц на звездите. Миланка Рашич, дами и господа. Добро вечер. Сигурна сум дека ова ќе биде незаборавна, возбудлива, прекрасна Буба Мара. Чест ми е да доделам награда за трајни вредности во областта на танцот во Македонија. Добро, знаете, ги сакам стандардните латиноамериканските танци, ги играм од мала. Првите танц чекори ги научив во Ритам Плюс. Танц инструктор ми беше Тодор Миладинов. И од него се започна. Сакам накратко да ви раскажам неговата приказна. Повраќањето од студии во Словенија, Тодор Миладинов го одржа првиот час по танцување на 12. февруари 1974 во Домот на младите во Скопје. Тоа е пред точно 50 години, кога го оформи Ритам Плюс. Се создадоа полека услови за надпреварувачкиот, односно спортскиот начин на танцување. Првиот танцов надпревар во организација на Ритам Плюс се одржа во 1975-та.
Следеше првиот меѓународен надпревар кој прерасна во Скопје Опен под покровителство на Светската танцова федерација. Потоа се формираше и танцовата спортска федерација на Македонија. Двојките од Ритам Плюс учествуваа во безброј телевизиски програми, но и во филмови. Среќна нова 49-та, Gypsy Magic, трето полувреме. Низ годините се создаде танцова традиција која започна Тодор Миладинов, а танцовиот спортски клуб Ритам Плюс, најтрофејниот танцов клуб, деновиве прославува златен јубилеј. Тодор е лиценциран меѓународен танцов судија, кој судел на голем број интернационални надпревари, ценете и надвор од нашата земја. Драги мои, овој господин за некој ден полни 80 години. Златна Буба Мара на популярноста, за трајни вредности, за афирмација на танцот во Македонија се доделува на Тодор Миладинов. Да го прашам за танц, дали сте? Едно големо благодарам до Ранко и неговото радио Бубамара. Едно големо благодарам до моето семејство, кое ме поддржуваше до самиот крај, а посебна благодарност до мојата Лилјана. Ја користам оваа прилика да ги поздравам моите деца во Америка, моите внуци Даниел, Вито, Марко, кои сигурно ќе се гордеат на својот дедо со овој Оскар во македонска верзија. На крај, им препорачам на сите да зачекорат во светот на танцот, бидејќи танцот, подпомогнат од музиката, го оплеменува духот, социализира и го прави телото витално. Нашите врати на Ритам Плюс се широм отворени за сите возрасти. Уште еднаш благодарам, танцувајте и уживајте во танцот. Во чест на наградата за Тодор Миладинов и во чест на златниот јубилеј на Ритам Плюс, чест ми е да ја најавам следната точка. Се надевам Кеве Магепса, танчерите од Ритам Плюс, државни првци на Македонија со ча-ча-ча. Повелете!
I za vas i za nas, vo ovoj čas, Tino i Atanas. Читав некој истражување, вика дека ние македонците сме биле најнеинтелигентна нација во Европа. Да. Мислам, не. Не, да, го видов истражувањето, ама не, не се слагам. Од кај бе ние најнеинтелигентни? Од кај ние најглупи искочивме сеа? Не се слагам. Прво, не се слагам, знаеш зошто ние не сме глупи? Затоа што кога искочи истражувањево, ја по реакцијата на луѓето видов дека не сме глупи. Кога искочи истражувањето, многу од македонците беа изненадени. Некои беа и запрепастени. Некои не го ни разбраа. Шо одма покажува дека не сме глупи, така? Второ, ја по коментарите доле видов дека не сме глупи. Си беше истражување, вика, македонците се најнеинтелигентен народ во Европа, статија. И доле коментари. По коментарите видов дека не сме глупи. Си пишуваше, ај бе леле, со себе сега овие глупости усте не лазат американците. Истразувањето е наместено. Уа! Друг коментар. Ова ни е од Харпот, што го пустија, не прскаат со авионите, затоа сме глупи. Друг коментар. Не ципираа со циповите, Бил Гејтс е крив. Друг коментар. Никога северна, само Македонија, све со Мали и со споено. После отоз дола други коментари. Цена, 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 цена. Амин, цена. Саско да се врати на Бубамара. Цена, цена. Амин, цена. Друг коментар. Ај бе, леле, од кај ние најглупи? А бугарите? Ха-ха-ха, да се поднасалиме малку. И последниот коментар, најак по која усвари сватив дека не сме ние глупи. Продавам Opel Corsa. Кажи бе ти, дали на глуп човек ќе му текне у гужвата колата да ја продае? А на глуп човек не му, овој, на глуп човек не му текну, ово ето, истражувањето глупости. Од кај искочивме ние најнеинтелигентни? И кај е правено тоа истражување? Кај е правено? Ја не знам никој што бил на тоа истражување. Каде е правено? У некој партиски штаб? У кој партиски штаб? У спортска федерација да не е правено? У полиција да не е правено? Не бе, озбилно. Јас не знам ни еден човек што бил на тоа истражување. Ни еден не знам, еве. Ако е некој од Салава бил на тоа, еве, нека дигне рака. Генерале Ангелов, спуштете рака, не бараме доброволец. Не, не, за... Оф. Не, не, не бараме доброволец, за друго збориме. Не треба сила тука, суштински е проблемот. Одмар ипак ја спасува ситуацијата. Добар човек ја, ја. И одма да помогне. Пушти рака, друго, за друго зборим. Најнеинтелигентни сме биле. Дали ме кажи ми, ако бе најнеинтелигентни у Европа, ќе ни текнеше, место цели регистарски таблички, да ги менјаме само на лепница да ставиме? Дали тоа ќе му текне на глуп човек? Е, колку паметно е смислено тоа со на лепницата. И паметно пишува НМК. Нема каде. Ајки идеш со колата без пасош. Тоа на глуп човек не му текнува со налепниците, со табличките, бе. Тоа само на некој надпросечно интелигентен му текнува, на некој супериорно битие што работи у полиција. Тоа на глуп човек не му текнува оваква работа да направи. Добро, можевме ова да го направиме и со пасошите, да ставиме само налепници, ама не сме глупи. Па ни бегале младите, така? Е, кај кидат сеа? Без пасош. Добра е мерка, тоа е мерка, на глуп човек ова не му текнува.
И плюс тие што си избегани, сега ќе мора да се вратат. Па ќе мора да извадат пасоши. И таман сега пред избори сите дома, да не биде после друг ние кроји судбината на Македонија. Ова глуп човек не му текнува ова, само на паметен човек му текнува. Најнеинтелигентни. Дали веќе сме најнеинтелигентни? Да. Дали би биле ние најнеинтелигентни, а премиер на државата да ни е Алберт Ајнштајн? Глупост е истражување, во глупост, странска пропаганда. Намерно бе тие, намерно странците ни прават вакви истражувања да не направат глупи, за да дојат тука да ни продаваат памет они. А они не знаат дека ова е слободна земја и нас никој не може да не натера да мислиме со своја глава, ако ние тоа не го сакаме. Добро вечер, најинтелигентни, и добре дојавте на 27-то издание на Златна Буамара на популярността. Прекрасна година позади нас. Прекрасна година. Одлична година за македонската музика. Излезе еден тон македонска музика. Плодно. Плодно за македонските артисти. Македонската музика се слушаше на секаде, во сали. Македонскиот јазик се слушаше на радио, во сала, на концерти, секаде. Една од тие изведувачки е нашата поп дива, Тамара Тодевска. Тамара извади лани две песни. На српски. Абе, никако да се помири дека сестра ја успеа у Србија. Никако. Не знам, сте ја слушнале песната Нијагара на српски. Јас многу ја сакам цеци песната. Вака иде текстот на песната. Када зоре ми не дају мира, када убијаме та тишина, ја боим се, борим се, зноим се. Па легни си порано, бе, Тамара. Не мора секој ден у 4 да легнуваш. Легни еден ден у 11, нема да се зноиш. Не би изгубивме контрола, на ништо немаме контрола, човече. Мажи не може да контролираат жени, жените не може да ги контролираат мажите. У собраке не се контролираме, политичариве не се контролираат, крадат. Ние у контрола на летање немаме контрола. За ништо немаме контрола. А у насловот пишува контрола на летање, таму немаме контрола. И нема контрола. Кој не се контролира? Што не се контролира? Кажи ми кај што не сум контролира? Два или три еден авион па ке лета, ке лета, ке слета, што? Е, он не знае, ја ке го учам. Па се контролира, ајде и преем спушти, него маве братуче тие. Полека, ајде. Контролирам тука кошарка игра, денно коше мало. Во рекето се кошкат, маце, се кошкат. Кој нема контрола? Све е контрола. И ајде ти доста контрола, контрола. Ајде донеси да јадеме нешто. Вика, што ќе јадете? Фамилиарна пица. Каква? Па, пола маргарита, пола... И другата пола маргарита. Немаме контрола. Никој не се контролира. Не, пардон. Само Джокси се контролира. Еве го, 20 години се контролира да не направи нов хит. Свака чест, Джокси! На Божик сум се заљубил. Еј, председателов нешто многу награди раздава сега во последниот период. Се залета председателов дава награди, порано знам, награда се зимаше на државен празник. Сега председателов и на обичен ден, понеделник, вторник. Озбилно, кај се залетавте, председателе, полека малце? Па чувајте нешто и за втор мандат? Или ај сега на бегање, па ај да дајаме на сите, полека малци. И Ранко така почна со Бубамара. На почеток даде на сите што вредат и еве, се у Бубамара истите луѓе у круг ги вртиме. Нема луѓе, реално. Нема луѓе. Полека малце, председателе. Вие на сите дадавте награда. Перо Антич уште не доби награда. Чекаше човекот, понеделник, вторник, викенди не преспа. Виде, не виде си отиде кај другиот председател.
Си значек. Изминатава година исто така од бојкарите направија историски успех. Отидоа на Европско за прв пат со авион. Историски успех! Добар спорт. Интересен спорт од бојка, безконтактен. Убав, затоа кој ќе земат поене, двај чекаат да се пипнат. Браво, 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 браво. Еј, добар си, добар си, добар си. А си ги приметил, од толку што многу сакаат да се пипнат, не е битно дали земале или изгубиле поен. Не, на секој, на крајот на секој поен, браво, ајде, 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 ајде. Ајде, шеби газот, ајде, ајде, ајде. Си викам, замисли вака пратениците да прават у собрание. Не, бе, озбилно, викаат, кој е за овој закон? За, браво, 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 браво. Го изми газот, браво, браво. А тебе лижен ти е, браво, браво. Генерале, добро бе, спушти рака. Ја не знам како не ти утрна до сега раката. Спушти, или вежбан си за тоа. Која е појак... Не, не битно, окей. А, воред, сега имам чест да најавам еден човек кој што сите вие го баравте. Изминатава година имаше многу кумановци. Премиерот беше од Куманово, министерот за внатрешни од Куманово, многу кумановци. Оваа година се разречија кумановците. И затоа со гордост можам да ви го најавам човекот кој вие сите го баравте. Човекот кој доаѓа од Куманово, вашиот омилен водител од Куманово. Добро вечер и добре дојдовте! На 27-то издание на Златна Бубамара на популярноста! Па куде сте бе, луѓе бе? Еве сам бе, дојде! Е, една година ќе те нема, одма ќе те заборават бе! А ми викат, оди бе, појави се таму, нели гледаш колку те барат? Па викам, знам бе, знам. Само што ја не знаев дека до толку бил голем меракот бе, мајко му. Надвор преда влезам, у салата, позади на влез. Еден куп луѓе. И тоа знаете какви луѓе? Абе, што да ви кажам, бе? Све важни луѓе. И сите сака да влезат натри, не само да влезат, да кажат нешто. Го гледам, стои председателот. Му викам, како сте председателе? Па добро. Еве јас, сега како сум малку послободен, дојдов малку на Златна Бубамара на популярност. Зошто не, сега како сум растеретен малку со обврски, сакам да се пробам и во некои други води, да речеме како водител на Бубамара. Зошто не? Па јас 4 години држава водев, не можам Бубамара од 4 сати да водам. А оне, сериозно, јас сум голем фан на Златна Бубамара и таа да ја немаше во држава, да не постоеше, јас до сега дефинитивно ќе ја напуштев. Само не знаме зошто вака луѓе во на врата прават застој и ми бараат лична карта. Па нормално е дека јас имам лична карта. Мислам, јас сум и меѓу првите што имам лична карта со Северна. Само немам дозвола, зашто мене 4 години други ме возат. Добро бе, председателе, викам, нема проблем бе, нема проблем. И од таму кога се створи една гужва,
од секаде доаѓаат новинари, микрофони, се појавува Горан Пандев, му викаат, што ќе изјавите, што очекувате вечерва? Па добро, секако, Бубамара, нема да биде лесно, нели? Свести сме за тоа, особено затоа што... Станува збор за манифестација со едно високо темпо, но ние се спремавме, тренировме за ова напорно и да, се надеваме дека нема да ја разочараме публиката и да ги овај... изневериме очекувањата на гледачите. Па кога дојде еден напан, абе што да ви кажам, е? Значи, не може се вака. Доаѓам надвор, паркинг нема. Мерцедесите сте ги паркирале, за моја алфа место нема. И друго, картава колку ви кошта, бе, друже? Па јас сум бе од стечајска фамилија. Фуги на плочки неам ставено дома, едва и сеа ставив со платава од 3000 евра. И сеа ја можам да влезам, ама други ве не можат. И до која вака шверцерски ќе ме сместуете позади таму, последни редови? Сакам бе у први редови да видам. И тој на вратата нешто му бараше печат на картата. Абе, кад го соблече ципелу, кад почна да удара по карту, па кога влезе тој еден другар му така малку прокелав, тој па кога види едни монитори, кад почна да удара по нима, по микрофони, опрема, абе, све лом направи, абе. Све испокрши, све. Значи, што да ви кажам, Бог да чува, Бог да чува. А от таму едно познато лице на Златна Бубамара, Кирил Поп Христов, он ги смирува. Па дајте бре, децо моја. Па немојте бре, па што е битно кој ќе ја води, дали водителот ќе биде од Скопје или од Куманово? Ако сака и од Кратово нека биде. Дајте само нека има љубав, клавир и гитара. Па немојте бре да мрачите спасошка контрола. Мала. Значи, не веројатно. И конечно, влегувам и јас внатре во ходникот. И кога таму го гледам, мојот сограѓанин и човекот од мојот роден град, Димитар Ковачевски! И викам, чекај бе. Па онако е Кумановец бе. Ама знам него, никој не го бараше бе мајку му. А он нешто... стои ги собрал сите и како да им се обраќа. Почитувани. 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 Сакам да ви известам сите вас дека од денеска започнувам со нова функција. Водител на Златна Бубамара. А истава можам да кажам дека ќе ја водам и во наредните 10 години. Ова е голема прилика за сите нас, особено за Тино и Атанас, кои конечно ќе имаат чест и прилика да ме запознаат. А сето тоа ќе го прославиме со една песна, која што ја научив годинава и доколку може би сакал и да ви ја отпеам. Туш! Музика.
дайте вина, хочу лом. Дайте цигане за стол. Нек свирају, нек ме разболе. А следново што планирам да ја учам е рукују се рукују они кои путују. За многу години. Абе, Бог да чува, ве викам, абе, дека уште Васко Ефто фали, еј. Ама онда беше Буба Мара не 4, 10 сати има да трае. Абе, тоа секоја една награда има да се чешла. Зошто Джамбо Агуше во 2018 година ја доби наградата за прва труба на годината? Која е тајната врска на кумановците во Златна Буба Мара? Ова, како и многу други работи, ќе ги дознаеме на 27-то издание на Златна Буба Мара на популярноста. И гледам ја, сите ме бараат, влегувам ја, и кога гледам таму некој, сите влегле, ама еден касни, уште не влегол, нешто на врата, има ли карта, нема ли карта, нешто му била намокрена, па ќе влезе ли, нема ли да влезе, па овие го пуштија, па он не ќе да влезе со лична карта северна, а имал 61 причина да влезе внатре, па им извади планинарска книжка, па овие му вика, дечко бе, абе, одлучи се, ќе влагаш или не? И додека овој да се одлучи да влезе, еден се снајде, се протна и без карта влезе. Па бе сменили бе, фавите, Златна Буба Мала, и тоа у сала Јашовија напај. Абе, Ванко, Ванко, бе. Абе, испадна повесно е да везеш у друга земја, отколку на Златна Буба Мала. Ама ја без ката, бе, го. На вата не ме ни приметија. Аз се сеќавам како вчера да беше кога ја отвалав оваа сала и ја гладев. И сега сите ги примивте, а мене да не ме примите. А како гледам у последно време, од секого го примате. И сега док смо још ми кумановци, док не су дошле тамо некои други паланчани или струмичани, да дадемо награду на нашега човека, човек кој што е тесно поврзан со виното, тамбурата и песната, награда за трајни музички вредности доделувам на Нино Величковски. Како Джоковиќ. Значи, трема ми е голема, ќе ми дозволите на мој кумановски течан. Кумановски е како енглески. Малко збориш, много кажеш. Еден аплауз за Ранка, за Буба Мару. Значи, еве дочека ја Буба Мара да ми слети на рамо, да ме освежи. Фала многу, значи, још еден пут на подршку. Ова е голема сатисфакција, ова е за мене музички Оскар. Чека и дочека, 40 и кусур године, с октет сам. Не е малко да се отпоев толку песме, да се запознаев луѓе, да се сака. Ова е убава држава, убава Македонија, ја го викам. И да сте живи и здрави. Још много године да славимо у име на песму. Значи, на доделу на Оскар, тој сам гледаја, нели иде и ред ја да се захвалу на моју фамилију, на моји деца,
на моја унучиња, на моју господју Лидију, фала ти многу, драга моја, на подаршку и на сви вас што ми дадете кураж да обстою цело овој време и имам едно екипу со коју, еве, другарују скоро не е пола век. Тој су моји автори на музику, од покојнога Миодраг Божиновски Мичо, до мојега другара Шојича, до другари со кои још работу, то е Миле Барбаровски, то е Огнен Неделковски. И фала ги од срце на сви автори, немој да ми замерив, не ми даде ранко минутажу голему да ви кажу, вика, слободно збори, бе, опушти се, Нино, треба да збориш и да поеш. Ја мислам дека сам у предност ако пою, затој ќе ве освежу со седну песму, која се вика «Свирете ми тамбури», да сте ми живи и здрави, да живи убава Македонија, да поете и да го чуваме овој убаву нашу Македонију. Живи и здрави! Моите тамбури.
сака да си чуе. Песна нова, песна стара, ке я найде за секунда на ова френференция, ако я бара.